Ќе почнам да живеам кога ќе ослабам. Ова е најтажното нешто што го слушнав од една клиентка. Но животот не треба да чека. Тежината не треба да те ограничува. Можеби тежината ти е причина да се криеш, да одбиваш покани за дружење или да го одложуваш тоа што го посакуваш. Ако имаш чувство дека изгледот те ограничува, не си сама. И што е најважно, има начин тоа да се промени. Па затоа те прашувам, како ќе се смени твојот живот кога конечно ќе се ослободиш од вишокот килограми и од чувството дека мораш да се криеш? И уште поважно, уште колку долго ќе го ставаш животот на пауза? Не ти треба уште една диета, ти треба поинаков пристап. Хипнослабеење ти помага да го намалиш апетитот, да ги регулираш порциите и да се ослободиш од емоционалното јадење, без борба и без забрани. Ако размислуваш да започнеш, сега е вистинскиот момент, бидејќи термините се пополнуваат, а наскоро ќе има и листа на чекање.